Они од Черно море до Охрид не отстапуваат. Не отстапуваат. И никогаш тие нема да отстапат, разбираш. Така да, кој ќе подлегне, Бугарите не чекаат. Нема тоа. И па не успеа досега и нема ни да успеа, никогаш нема да успеат. Се правеше се да не нема, а па ние правевме се да Бугарите ги нема, разбираш. И тука ние успеавме. Они не тереа нас со бугарски, ние, овај, бевме четворица така другари. Ова, ние не. Ние си тереме македонски. Ова, не дига професорот да зборуваме, разбираш ли? Овај, не, нема, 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 тераат да зборуваме бугарски, разбираш. Ние си тереме македонски. И дојде до избркување, не избркаа, разбираш. Ова, така да, ова, тука перипетии многу настанаа, разбираш, ни промени, така да. Наставничкиот совет донесува одлука да не истераат од сите школи, од сите школи на Македонија. Од сите школи кај што се, така. Ние не прифативме тоа, таа бугарската работа. Организиравме целиот град да се укине таа одлука, те не избркаа од сите училишта. Од сите училишта, разбираш, да се донесе одлука, да се смени одлуката на школото, разбираш, не? И се направи еден штрајк, целиот град се собра навечер, као вечер се собира, ова, сите се собраат, разбираш, пред општината. И не се настана демонстрација против општината, разбираш, не, ја поништија. Кога целиот град се дигна, ја поништија. Мора да ја поништи. Немаше, целиот град беше за нас, зад нас. И градот, што ќе се решиме ние, и градот тоа одма, кога видо тоа, ти нема мрдање, разбираш ли? И на нашата одлуката не вратија у гимназијата, да си продолжиме образованието. Наставија еднаш у стрелjačки строј, ние тројца таму, а одавадено овие со митралезот, разбираш, тројца со митралезот да не уништи, да не искацапат. Ова, не се предадовме ние. Ова, тоа што баравме остана на нашето, разбираш, не. Они не успеа тоа да го направат. Така да, не, многу, многу, многу интриги имаше тоа. Ова, и не се плашевме. Не се плашевме, што ќе се плашиме? Да се поминал низ, ова, бе, низ зид на куршум сум поминал, разбираш, само еден да ме фати. Во полицијата многу едноставно. Ќе дојде полицијата, ќе не грабне, ќе ни врзе рацете по синџир вака и у затвор. И така да два-три пата бевме таму, тај во логорот, таму логор не пратија, не, вамо да имаше некој логор у Грчко. Овај, од кај Солун некаде, околу Солун, таму некаде беше. Не отера од таа логорот, разбираш, па после па не пуштија, па не вратија. И прави многу тогаш, тоа беше тоа, војна. Војна водевме, буквално војна водевме, да. Не се плашев, разбираш. Оти у војна бев, тоа у партизани бев, разбираш, отидов 42-ра година, овај, на 22 јули у Велешкиот одред ме примија. Ја барав да одем во одредот, разбираш, и ме примија во одредот и теравме во одредот се до, по две години тера има во одредот. И после одлучија да се прави држава, да се направи држава Македонија, разбираш, не? И учествував во тоа. Зарем дотуркаме дотаму болните да чекаат на ефикасност од пратениците? Мајка ми беше не бајачка, него некој паднал, ја шинал ногата и ќе дојдат кај неа, ќе ја истрие, ќе она и ќе намести, така. И тоа она си беше као старец лекар у село Скачинци, разбираш, кој шина нога и така натаму, и доаѓа испитува. Тоа кај мене оставило некој впечаток, овој, она дека лекува нешто, она дое. И ја, кога се запишав на медицина, разбираш, у Белград, овој, јас веќе имав од таа поставка, разбираш, да станам лекар, и се запишав на медицинскиот факултет и го завршив за 5 години, и таму има една цела на тој дипломски труд. Саветниот сојуз, ова, саветното веќе решава секој да си појде у својата република. И јас мене пратија веднага за Македонија. Е, чем така, ова, ми рекоа, Крива Паланка или Дебар? Ја пресеков веднага, викам, Крива Паланка. И дојдов во Крива Паланка и почнав да лекувам амбулантата, разбираш, имаше и болничка тоа као стационар. Ако е потребно, нели, од кислород и така натаму, и понатамошни испитувања. И таму у Крива Паланка си се запознав јас со сите села. Одев ја и дење и ноќе кај ќе ме викнат, разбираш. И одев по сите села и така натаму, разбираш. По сите села и целата таа организација со селата како е. Овој, секое село го знаев каде е, шо е. Една од болничарките, ова, од тие сестрите, постара, ја легнале на кревет и мртва. И ми викат: „Е, докторе, брзо“, викат, „мртва“, вика, „мртва.“ Ја, овој, слушам тоа срцето, слушам срцето, си работи, разбираш. Ја пулсот си стои, разбираш. „Добро“, викам, „у реду, че донесите една канта вода.“ Се, вака ме гледаат, што ќе му на човеков, канта вода. И донесоа канта вода, разбираш, таа кантата вода. Вака ги гледам, разбираш, што се тука. И таа кантата врз оваа што легнала, разбираш, се направи мртва, разбираш. И рипна, разбираш. И тогаш видоа, ти не можат да играат со мене. Мртво дете ми донесоа. 2 месеца роден, двомесечно мртво. Слушам ја, ни слуша срце има, не се слуша ништо, разбираш, не. Сам нема ни дишење. Ја почнав веднаш да го оживам, да го оживувам, разбираш. И додека тоа све правев, му дадов и тоа што требаше, инекции и така натаму, дури и интракардијално му дадов еден лек, разбираш, не. И здивна. Здивна, разбираш, и полека се оправи дишењето. Кога бирав, овој, сакав да бидам детски лекар, разбираш, не. И ме прати на педијатриска клиника и оттаму почнав и тоа. И така натаму, овој, у Белград, оти у Белград студирав, па викам, што ќе правам, 4 години, викам, студирав, разбираш, у Белград. Веќе идем у Загреб, разбираш, таму не сум бил никогаш. Да, јас, да, викам, да сменам климата. И отидов ја, овој, у Загреб. И Загреб таму на клиниката, ова, детска педијатриска клиника. И ја таму, мене ме интересираше све. Таа прва седница беше малку чудна. Ова, бе, 8 сати се припремаше, разбираш. Тој Андов ја менуваше, тоа што ја таму зборував. Он 8 сати се, ова, редевме, разбираш, кој што ќе каже и така натаму. Ви честитам слободна, суверена и самостојна Македонија. Ние сме единствен народ и единствен народ. Се бориме за македонска држава. Таа што сме ја направиле, таа е. Нема друга. Као што ја теравме, разбираш, не се плашевме од никого, ништо не се плашевме. И сега сум, ова, со 101, со 101, тука сум. Не се предаваме. Добро вечер, Македонијо! Дозволете вечерва да ви честитам на вас сите и на сите граѓани и граѓанки на Македонија. Македонија ќе биде Македонија, разбираш, не ништо друго и никој да не може да играе со политиката, разбираш, као Бугарите што сакаат, разбираш, од Черно море до Охрид, разбираш, не. Со таква да се потполно расчисти пат. Така да, тука сме чисти ние. Мојата сфаќање и така натаму тоа. Нема менување, тоа нема што тоа. Ова е, или што викаат, или живот или смрт, разбираш. 101 направив, колку ќе бидат, до 120 може да живее.